Pa ekscese. Нашата партија има освоено 11 пратенички места, а сите останати партии од опозициониот албански блок имаат освоено 10 пратеници. Ние нема да отстапиме од нашата доктрина. Нашата определба е евроатлантска интеграција, добри меѓуетнички односи и стабилност на државата. За можни коалиции со албанските партии утре ќе се анализира според добиените резултати. ДУИ постојано се залагаше да не се расцепкува албанскиот глас и апелираше да се обединат партиите од опозициониот албански блок, но тоа не се случи, затоа сега Албанците изгубија 10 пратенички места. Од срце им се заблагодарам на сите наши активисти што го направија невозможното. Но има и една голема победа. Напокон ДУИ ги изгуби катастрофално изборите кај Албанците. Победници во овие избори се Движењето БЕСА и НДП, кои се во коалиција. Искрено им честитам и им укажувам поддршка од Демократската партија на Албанците. Нашите гласови и нашите пратеници ќе ги поддржат без никакви услови. Според нас резултатите се вакви. БЕСА има од 9 до 10 пратеници, ДУИ има од 7 до 8, ние има 3, 4, уште двајца пратеници се, ќе видиме од конечниот резултат. Па, мојот коментар е, добро направија сите Албанци што гласаа против ДУИ. Ќе се сложите дека тоа беше и кампањата на Менду Тачи и на ДУИ. За секого гласајте, само за ДУИ немојте, и тоа се оствари.